Црна река е најголемата десна притока на Вардар. Извира од изворот Црна дупка во близина на селото Железнец, на надморска височина од 760 метри. Од изворот до селото Бучин тече низ Демир Хисарско, а од тука до селото Скочивир низ најголемата котлина во земјата Пелагонија. Истражувањата на различни институции со години укажуваат на фактот дека во Црна река постои висок степен на антропогено влијание. На интернет страницата на Управата за хидрометеоролошки работи за мерењето на квалитетот за води стои дека Црна река има две мерни места. На Паликура е со прифатлив, но во Скочивир со слаб општ физички хемиски статус. Како изгледаат ваквите податоци, надворот, табелата и категоризациите? Екипата на Разбис 3С се упати на терен заедно со експертите на УХМР. Прва станица – Елешка река, десната притока на Црна река. Ке се земат примероци за да се испитаат макроинвертебратите. Сега вака бараме место каде што е погодно да се зима за макроинвертебратите, тогаш е поволно. Овие примероци? Овие примероци се носат во лабораторија на детерминација, прво на чистење на пробите, детерминација, одредување на кои видови родови, после тоа се работат на софтвер, резултатите и на крај се со разни пресметки се добива еколошкиот статус на ова мерно место според одредени биолошки индекси. Макроинвертебратите се всушност организми кои живеат на дното од реките и потоците. Немаат рбет, а можат да се видат со голо око. Хидробиолозите ги собираат и ги идентификуваат и врз основа на нивниот диверзитет и чувствителност се доаѓа до подлабоко разбирање за квалитетот на водните тела. Сега можете да видите, ако можете да видите како мрдаат ларвите. Да, има? Добро, има добро материјал, да. Маја ќе ги фиксира примероците и ќе ги носи во лабораторија. Но хемискиот состав на водата ќе го испитува Неджо. Зема вода од реката. Што ќе покажа? Значи, какво, како, што има, за што е загадена реката? Хемис, во хемиска смисла. Имате ли некакви очекувања? Од претходните сознанија, од претходните мерења, со што била оваа река? Па, значи, од прилика ние сме веќе секоја година. Ема веќе од 10 години шо одиме, издаваме од прилика која река, со што е загадена. Од има ли изненадување некаде? Редко. Редко? Ама има. На полош или на подоб? На полош. Поголемиот дел од работата Неджо ќе го заврши на лице место, во својата мини лабораторија. Неджо за некое време ќе знае со какви хемиски субстанции течат речните води, но процесот за одредување на статусот на реката го завршува Весна. Таа ќе ги бара речните алги. Значи сега ќе земаме примероци од фитобентос. Што значи тоа? Тие се биолошки индикатори за загаденост на водата, бидејќи се многу сензитивни на загадувањата. Големите камења кои се подолго време покриени со речните води ги кријат примероците за Весна. Брзата и надојдена вода ѝ е непријател, но не е прв пат и во вакви услови да се земат примероци. Обично сликам за да имам да се подсетам на терен каква ми била реалната слика. Значи,
Значи ги собирам овие лигави површини, кафени. Сега да видиме од мил што ќе најдам. Уф. Овде се пропаѓа. Еве може да видите ѓубре, значи најголем проблем по реките ни е и луѓе во шофрлаат, не е најголем, ама е еден од проблемите, сериозен проблем е. Значи на секаде фрлаат ѓубре. Предмети од домакинства, значи дури имавме случај кај Боротина, кај река Блато, видовме човек како фрла смет во реката. Така да не е убава оваа гледка секако. Доволно собрани примероци. Екипата подготвена. Продолжуваме кон Скочивир, мерната станица на Црна река. Како се приближуваме кон местото, мирисот е се појак. Смрди. Може би не прецизно како под микроскоп, но и носот е доволен за да измери дека водата токму тука не носи добри вести. Скочивир е местото каде што се спојуваат загадувања од Битолско, Драгор и Прилепска река, како едни од најзагадените реки, носат доза црнила на Црна река. Есна, кои се карактеристиките за Црна река? Не може генерално да се каже статус за Црна река, само за тоа што во различни делови од сливот различен е квалитетот, односно еколошкиот статус на водните каде тела. Каде е најдобар, каде е најлош? Вака, најдобар е, значи, во горните делови, откај што извориштето на реката, откај село Железнец, па подолу Доленци, Бучим, тука е почиста. Чим, значи, навлезе веќе во Пелагонискиот, односно прво во Прилепска долина, значи, чим навлезе надоле после и во Битолско поле, веќе статусот се влошува. Најлошо е, значи, кај Прилепска река, кај што доаѓаат сите они индустријски отпадни води, комунални отпадни води од домакинствата, фекална канализација, тука е најлоша. Значи имаме мерно место пред вливот на Прилепска река во река Блато, која што се влева во река Црна. Тука реката личи на отпаден канал. Значи има мирис на фекалии. Многу е лоша. Значи многу е лоша реката. Значи статусот е слаб, еколошкиот статус. Рек Битола е тука што загадува и најдени се тука и поголеми концентрации на кадмиум во Скочивир по таа причина. Суводол рудникот. Тие се најголемите загадувачи. Црна река не смее да се подценува. Рече си на секој поголем дошт, таа се заканува со излевање. Свежи се сеќавањето од 2015 година, кога со денови цела Пелагонија беше под вода. Климатските промени се жестоки, а човекот нема можност за ефикасно справување. Црна река е вода која што многупати се покажала со голем ризик од поплави. Она што најмалку можеме да го направиме е постојано да го чистиме речното корито. Тоа ретко се случува, а Пелагонија е важна за тоа што не храни. Дожливата есен на момент го зголеми водостојот на Црна река, но засега тоа не е од загрижувачки рамки. Треба да се истакне дека освен природниот режим на течење, во сливот на река Црна е присутна и вештачко влијание. Тоа е пред се преку хидросистемот Стрежево, кој што е на незината десна притока река Шемница, кој што е изморено значаен за тој регион, посебно во поглед на наводнувањето. А исто така и во долниот дел од сливот, во крајниот долен дел, преку вештачката акумулација и хидроцентралата Тиквеш, која што после Вруток е најголемиот производител на електрична енергија во земјата од хидроцентралите, значи од хидропотенцијалот.
И тука треба да се истакне дека со тоа не е целосно искористен водниот потенцијал на река Црна. Изминатите години на големо се зборува за изградба на реверзивната акумулација Чебрен, односно за проектот Чебрен, кој што треба да биде пред акумулацијата Тиквеш, кој што исто така е особено значаен, пред себе поглед на снабдувањето со електрична енергија. И оно што уште нешто сакам да го дополнам е тоа дека сливот на река Црна представува меѓудржавен слив, затоа што преку делот сливот на река Елешка, кој што се наоѓа во Република Грција и се влива во река Црна, како и делот вкупниот слив на река Вардар, односно Егејскиот морски слив, така што сметам дека за посеопфатно анализирање на протечните количини и управување со водите во сливот на река Црна, потребни се меѓу државни активности и меѓу државна координација. Што ја разболува Црна река? Што се тече заедно со речните води во оваа река? Весна, Маја и Неджо се во лабораторија со примероците од терен. Драгоре е со лош статус од река Црна. Со првите, меѓутоа не може ништо официјално да се каже, затоа што само еднаш сме земале примероци. Меѓутоа мислам дека ќе се потврди, бидејќи реката бела е, со фекали внатре, со многу лоша миризба и верувам дека истото ќе се повтори и сега со октомвриските примероци. Во соседната хемиска лабораторија се испитува присуството на тешки метали во реката како и целиот нејзин хемиски состав. Според процедурата се испитуваат еден по еден елемент. За бакарот има добри вести. Според резултатот добиен за бакар, овој метал, значи е со концентрацијата е за Црна река, значи е со концентрација што спаѓа во прва класа, значи со одличен статус, значи само овој метал збориме за бакарот. Двајцата колеги продолжуваат со анализа. За жал, за другите метали не можат да се пофалат. Велат, резултатите се слични како и во последното мерење, а тоа значи присуство на тешки метали. Работно е и во лабораторијата каде што се испитуваат макроинвертебратите. Присуството на вакви организми го обојува еколошкиот статус. За Црна, во Скочивире, слаб. Е, ова се табелите, ова сакав да ви покажам, со еколошкиот статус. Тоа се тие еколошки статуси кои што ги одредуваме преку софтверот, според употребувајќи ги биолошките параметри, биолошките индекси. Генерално, најголем проблем за македонските реки се нитритите и нитратите. И според нивното присуство, повеќето речни води биле во трета или во четврта класа, додека според кислородните показатели и според тешките метали се задржувале во првата и во втората класа. Но има и исклучоци. Според мерењата, Елешка река има зголемено присуство на манган, а Црна река на железо, манган и на кадмиум. Редовните мерења на УХМР и понатаму ќе се запишуваат на интернет страницата, со надеж дека токму тие податоци ќе ја подигнат свеста дека со реките мора нешто да се направи.